Светот го одбележува Меѓународниот ден на мајчиниот јазик. Околу половина од 6000 јазици во светот се соочуваат со опасноста од исчезнување. Речиси 200 земји пак се наоѓаат пред предизвикот да ги сочуваат така наречените мали јазици. Денот на мајчиниот јазик денеска го одбележа и локалната библиотека Гоце Делчев и Советот на млади на општина Велес. Доделени се наградите од распишаниот литературен конкурс на тема „Мојот јазик, тоа сум јас“. На тој начин сакаме да ги мотивираме основците и средношколците од општина Велес да ја согледаат важноста и вредноста на мајчиниот јазик, без оглед на тоа кој мајчин јазик е нивен, дали е тоа македонски, турски, албански, ромски, сеедно, значи, ги мотивираме да творат и да преку стих или преку проза, сеедно, да ни кажат и нам и на сите оние кои што ќе ги видат тие песни, зошто мајчиниот јазик е вреден и зошто треба да се негува и се цени. На конкурсот учествуваа основци од шесто до девето одделение и средношколци. Од Советот на млади се задоволни од интересот на учениците кои своите дела, проза и поезија ги доставиле до комисијата. Велат дека и во иднина Советот ќе продолжи да реализира проекти кои се од интерес на младите луѓе. Со овој конкурс се надеваме дека ќе ја поттикнеме и мотивираме младата популација за што повеќе го сакаат и негуваат мајчиниот јазик. Ние како Совет на млади продолжуваме, не престануваме овде, продолжуваме со разни дела, обуки, работилници, како што ни се предвидени и поточно како што е овој литературен конкурс предвиден во програмата за 2017 година. Така да ќе продолжиме со реализација не само во поглед на мајчиниот јазик, разни обуки, теми, работилници, каде што ќе ја развиеме свеста на младите во секое поле. Денешниот 21 февруари УНЕСКО го прогласи за Меѓународен ден на мајчиниот јазик на 30-тата сесија на Генералната конференција во 1999 година.